Во текот на изминатата ноќ, Министерството за внатрешни работи, во рамки на засилените активности за сузбивање на недозволената трговија со дрога, приведе шест лица, а запленети се и околу 22 килограми марихуана, како и одредена количина кокаин. Имено на превој од стража запрени се две возила и при преглед на возилото Шкода Суперб, во него се пронајдени две вреќи со марихуана. На лице место приведени се три лица, меѓу кои и организаторот на транспортот, КР, 29 години, од Скопје, кој што е лице претходно осудувано за вакви дела и кој се бара по потерница затоа што избегал од казнено-поправниот дом Идризово. Веднаш се направени и претреси кај овие лица во Скопје, пронајдена е и дополнителна количина марихуана, кокаин, куршуми, како и други предмети кои што се дадени на вештачење. Во истиот период преземени се активности и на подрачјето на Струга и Охрид и приведени се три лица поврзани со оваа група, кај кои исто така се пронајдени и парични средства од продажба на дрогата. Исто така се запленети два патнички автомобила, како и други предмети кои дополнително, нели, ќе се вештачат. По документирање на целиот случај, против сите овие лица ќе бидат поднесени кривични пријави, а лицето КР веќе е спроведено во казнено-поправниот дом на издржување на казната. Ви благодарам. Кога избега?